Игор Митрески, искусниот дефанзивец по повредата на коленото, сега се враќа во националниот тим во пресрет на дуелите со Русија и со Андора, квалификацијски мечеви за Европското првенство. Па добро, најпрво ми е задоволство што сум повторно во нашата репрезентација. Повредата е позади, се чувствувам одлично моментално. Можам да кажам само пополни зборови за селекторот Тошак. Помошникот Балмански и целиот стручен штаб, навистина работиме, ево за прв тренинг, доста добро. Ги очекуваме останати репрезентативци во текот на денов или утрешниот ден. Кога ќе сме комплетни, мислам дека ќе имаме и поинтензивни тренинзи. Но очекуваат два тешки дуели, првиот во Русија, вториот со Андора дома. Но мислам дека со ова нова генерација, со ова нова плејада на генерација на фудбалери, ние како поискусници сме тука заедно и се надевам дека ќе продолжиме во доста добро темпо понатака. Дарко Тасевски, играчот на Левски, повторно е во националниот тим. Не очекуваат дуели со Русија и со Андора, квалификацијски надпревари, па вашите очекувања? Со оглед дека веќе немам никакви шанси за продолжување напред, мислам дека добро ќе ни дојат овие два надпревари, за, може да кажам и како за контрола и за да видиме кој до каде и да има новиот селектор представа колку може што може да очекува од нас. 6 месеца не сум во репрезентација и сум изненаден, значи има доста нови дечки. Но се радам, знам дека се радам за добри, значи добри фудбалери, така да се надам дека и со постарите и со новите кои се од скоро дојдени, мислам дека ќе се направи добра презентација со ќе има подобра квалитет и ќе имаме шанси да ето во наредните квалификации да направиме нешто повеќе. Знаем дека се работи за добра репрезентација, за Русија нема што да збориме, значи нема да е лесно, но ето според мене секое нешто ново което следува ќе е на подобро, така се надевам дека со новиот селектор ќе имаме подобра игра и ќе направиме добар резултат.